Црквата Свето Благовещение во Прилеп по 11-ти пат ја организираше хуманитарната акција за Божик, со која над 110 социјално загрозени семејства од градот ќе бидат поделени пакети со прехранбени производи и средства за лична хигиена. Акцијата ја организираат вработените во црквата кои што функционираат како неофицијална хуманитарна организација, која го носи името на светителот Свети Никодим Прилепски и Тисмански. Годинава, значи, излегоја доста граѓани на Свети Никола, значи акцијата беше на самиот ден на Свети Никола. Се собра доста средства, значи многу повеќе од лани. Тие семејства ги планираат свештениците, значи самата црква ги го организира списокот и ги носи ваму каде што треба да се однесе. Значи. Една мала хуманост спрема семејствата кои се доста загрозени во нашиот град и од година од година ги има се повеќе. Македонската православна црква е доста ангажирана во ова подпомагање. Средствата за оваа акција се собираат од хумани граѓани и верници кои што донираа пари во специјалните кутии, кои во текот на месец декември беа поставени во сите православни храмови во Прилеп. Во акцијата се вклучи и самата црква. Црквата, прилепчаните, хуманоста на народот, на нашиот народ, излегува во пресет да им се помогне на било каков начин. Со поглед на доделување на пакети, на колечиња на малите и бездомни дечиња што се. Од црквата порачуваат да помагаме колку што можеме повеќе на тие кои што помошта им е непотребна. Дошла вдовицата и ги пуштила двете лепти, тоа се две безначајни пари. И тогаш Господ им кажува на апостолите, таа даде најмногу заради тоа што таа даде, го даде целото своје богатство, а сите останати дале од својот вишок. И тогаш да се присетиме најмногу на зборовите на светиот Максим исповедник, наше е исклучиво она што сме го дале некому, само тоа е наше. Се е Божја собственост. Вакви акции Црквата Свето Благовештение организира два пати во текот на годината, за Божик и Великден.